Господине Стојановиќ, ајде да почнеме со најактуелното прашање во моментот, а тоа е каква е безбедноста на затворите во овој момент? Кога прашувате безбедноста на затворите, мислите на сите казнено-поправни, воспитно-поправни установи во Република Македонија, безбедноста е на задоволително ниво и со тоа што имаме зголемена безбедност, речи го, во однос на Капедо Мидризово, која што произлегува од оно што е кажано и што веќе што го знаете, од недостиг на извршители на затворска полиција, меѓутоа и тоа се менеджира, владата даде согласност за прием на 100 нови затворски полицајци, кои што 20 ќе бидат со висока стручна спрема, 80 со средна стручна спрема, и сметам дека тоа во многу скоро време ќе биде реализирано и дека со тоа ќе се надмине и потребата од кризната состојба на територијата на Капедо Мидризово. И најверојатно нема да очекуваме нови бегства од затворите, предпоставувам. Кога станува бегство, треба да разграничиме што е оддалечување од кругот, што е злоупотреба на погодност, што е класично бегство. Јас тоа го кажувам и далечната 2006 година на едно интервју. Бегство е од затворени услови и совладување на препреки. Например, ќе го земем Капедо Мидризово, бегство може да се нарече оно е настан кога имате совладување на физички препреки. Меѓутоа, кај нас најчесто се дефинира дека се перцепира дека е бегство и злоупотребата на погодноста, невраќањето од 7 часа, невраќањето од викенд отсутство, невраќањето од правото на годишен одмор, невраќањето од прекин на казна, сето тоа се опишува дека е бегство. Мислам дека треба да направиме дистинкција и да поинако да го дефинираме. Што значи едното, што значи другото? А бегство секогаш ќе има, затоа што осудените лица кои што се склони кон избегнување на издржување на казната, чекаат можност и прилика да го направат тоа. 11 години ве држа во фиока, условно кажано, така еднаш изјавивте во интервју за Цивил во март 2020 година, кога затегнавте катастрофална состојба во затворите, кога дојдовте на местото директор на управа за извршување на санкции во 2017 година, а во меѓувреме во тој период започнавте амбициозни проекти, меѓу кои пробицијата. Што се случи во меѓувреме? Докаде е тој проект? Па од 2017 година и 2020 година до сега има низа на промени, така на пример интервјуто беше дадено, како што рековте, во март 2020 година, од тогаш се заокружија проектите кои што беа во тек на изградба и реновирање, од тогаш воспитно поправниот дом во Волковија е комплетно завршен и ставен во функција на 3. ноември 2020 година, се вселени малолетните лица тамо и тој дом функционира по европски стандарди. Исто така, во тој период, значи, во месец мај беше завршена и најголемата и најопремена судница во Република Македонија. Во тековната година, како што реков тогаш, беа проекти, е завршена комплетна реконструкција и на затворот битола и ставен во функција. Исто така, таа тековна година, во месец ноември, бев разрешен од позицијата директор на управата за извршување на санкции и бев префрлен, односно поставен за директор на казнено-поправниот дом Мидризово, каде што бев 13 месеци до 27 декември 2021 година. Зборувам сега за лично, значи после тоа бев во мојата матична институција, односно во воспитно-поправниот дом Тетово 13 месеци и сега сум повторно од 18 јануари на позицијата вршител на должност на управата за извршување на санкции, каде што се трудам да оние проекти, оние планови и цели кои што се зацртани со международен фактор да се реализира и да се стават во функција. Што се случи во меѓупериодот од вашето заминување до вашето враќање? Како можете да оцените состојбата? Дали имало застој во некои проекти или течеле онака како што сте ги оставиле работите? Па сметам дека во одреден сегмент има навистина застој во тие 2 години, именно она највише се гледа во развојот и движењето на проектот за изградба и реконструкција на втората фаза на Капедо Мидризово, која што по моје мислење е излез од состојбата на немање доволно простор и немање адекватни услови за реализација на казната затвор.
zato što su ta faza vo kapedomedrizova se predvideni posebni objekti za visokorizični osudeni lica, dom bolnica, predvidena je centralna kujna, pekara, peralna, isto tako je predvidena i centralni pritvor, kada što će se dobija svojata funkcija i sudnicata koja što je izgradena vo toj rejon. Во овој момент морам да истакнам дека владата излезе во пресред, обезбедувајќи многу средства за доградба на довршување на овој проект. Тоа е вкупната висина 23 милиона и 380 илјади евра, што во мојата 30 годишна кариера го неам доживеано. Значи, тие две работи се навистина огромна подршка и заложба на владата за надминување на проблемите во затворскиот систем. Ја спомнав пробицијата, нешто што беше во тој период актуелно, докаде е проектот и што е следно? Вот, може и малку да ни објасните што подразбира пробиција, бидејќи малку не сам зборувам многу, а мислам дека е многу значајна во однос на овој сегмент. Па во однос на пробацијата тоа веќе не е проект, тоа е работа која што функционира и екзистира во затворскиот систем во државата, односно пробацијата е сектор во состав на управата за рушење санкции, каде што има 33 лица вработени со високо образование од различни професии и се разместени во 11 канцеларии во државата. И точно дека јавноста не ја перцепира како битен и значен елемент од казнениот систем во државата, а моето мислење дека пробацијата е навистина едината на затворскиот систем во државата. Тука ќе напоменам сега само како идело развојот и покачувањето на бројките од почетокот на пробацијата, на имено 2017 година кога дојдов на позицијата, немаше ни една канцеларија, имаше само 4 предмети кои што ги менаџираја и ги следеа вработените во управата за рушење санкции, почнувајќи со претседателот тогашен Иван Џолев и сегашен на Кривичниот суд. Ја отворивме првата канцеларија во Кривичен суд ноември 2017 година. Од тогаш се отворени уште 10 други канцеларии, вработени се млади кадри едуцирани и сега, како што поминува годините, така расте и случаевите. Така да 2018 имало 2 случаеви, меѓутоа после тоа 2020 имаме 276 ефективни случаеви, 2021 тоа е 451, 2022 е 475 случаеви, тековната 2023 година имаме 374 активни случаеви. И сега, како бројка тоа не звучи може би многу за некој што слуша од надвор, меѓутоа, ако кажеме дека имаме 2000 затвореници, рачуните колков процент е дополнително оторетување на затворскиот систем, што овие 374 да се внатре во затворите. Ориентациона, да имате представа за колкава бројка станува, само да ви кажем дека неколку затворски установи треба да се соберат на едно место за да ги има тој капацитет. Например, да земам Штип, Прилеп, еве и Тетово да ги ставам на едно, толков е бројот на пробацијски активни случаеви. Тој број треба да расте затоа што има капацитет и тоа е едината на затворскиот систем и растеретувањето на затворите. Што конкретно се прави и треба да се прави во областа на спроведување на санкциите? Што е она што ни фали на нас во однос на спроведувањето на санкциите, како, еве, како и вас како институција, меѓутоа и нас како држава? Прво, тоа се јасно дефинирани, што не достига и што не е исправно во затворскиот систем. Тука соработуваме со највисокото контролно тело на Европската Унија, тоа е CPD, Комитетот против тортура и човекови права, кој што покрај затворскиот систем го мониторираат и здравствениот систем и полицијата. Таму се јасно дадени препораки, кои што ние се трудиме да ги следиме и да ги надминуваме во однос на владење на правото и почитување на човековите права во затворскиот систем и борбата со корупцијата, која што не смееме да кажеме дека не постои или пак дека не правиме напори за таа да се елиминира и да ги охрабруваме тие што се притиснати или приморани да подмитат некого за нешто, да тоа го пријават, да се истражи, да се санкционира, да тие лица не бидат составен дел на затворскиот систем.
Вие рековте 30 години сте веќе во се занимавате со оваа проблематика. Предпоставувам дека сте имале и премногу предизвици, меѓутоа и позитивни работи кои што произлегле од вашето долгогодишно од вашата долгогодишна кариера. Предпоставувам дека сте добиле голем број на признанија. Па ајде да издвоиме едно признание или нешто што на вас е навистина од големо значење и кое што одбележува вашата долгогодишна работа. Вака, значи, во кариерата од 30 години, значи, не ми е занимање, ми е исклучиво професија, која што се задоволство ја работам и никогаш не имам проблем да излезам на крај со работните обврски. Може би че се навратам нешто што ми значело назад 95-6 година, кога Македонска радиотелевизија во тоа време правеше напис за состојбите во воспитно поправање Дом Тетово, односно како пример на дете кое што било на улица запоставено е исправено на прав пат и кога колегите, тогаш јас без млад, во професијата кажале дека треба да ме почекаа мене телевизиската екипа да ме снима, затоа што тоа дете е, да кажем, под моје раководство стекнуло некои други позитивни навики, ги отстранило тие негативни работи. Се работеше за дете од Шутка на селбата, че кажам дека тогаш и од Центра социјална работа и судијата за малолетници Василка покојне. Сега дадоја огромен допринос, тоа е нешто што те исполнува, дека таа племенита работа на некого да од застранет пат, значи од кривични дела да ги прави, да го вратиш на прав пат, да оформи семејство, да работи позитивно, да даде допринос на општеството е нешто што те исполнува од работниот век. Тогаш беше приказната дека 1 на 100 да извадиш на прав пат е огромен успех. Тоа е признание од колегите и од медиумите, а онака во однос на другиве позиции кои што сум ги работил, би ги изгледал неколку моменти, навистина долга работниот век. Се неколку измени на законот, каде што се подобрени условите и можностите за вработените во затворскиот систем, каде што ја дадена бенефицијата по висока плата, за да може да се справуваат со предизвиците кои што ги имаат пред себе. Исто така, од меѓународниот фактор, каде што кажува дека правите позитивен, правите исчекор позитивен во однос на промената на состојбата во установите и тоа не е една работа. Меѓутоа, таа работа како поединец не може никој да ја заврши, затоа е потребен тим. Моментално сум во управата извршување санкции, тука управата несебично се дава себе си во извршување на работните обврски, каде што водат сметка за сите установи во државата, а индивидуално кои се во единична установа, таму има друг тим, друга екипа која што треба да се поттикне, да се развива и да се ги извршува своите работни обврски како што е пропишано и да направат позитивен исчекор за оние лица кои што прават негативна референца во затворскиот систем, да се означат, да се етикетират и да се отстранат од системот. За да не се доведуваме в ситуација како што е сега, дека сите што работат во затворскиот систем се криминалци или сме подмитливи или сме корумпирани. Јас никогаш не сум прифатил таква квалификација за мене и се борам со сите сили и информации што ги имам и соработка со институциите кои што сакаат да помогнат во однос на оваа работа, јас стоим на располагање. Како изгледа еден ваш работен ден? Еве, како ви изгледа денешниот работен ден? Како ќе ви изгледа? Како го почнавте, како ќе заврши? Па, денешниот ден, како да кажам, најкратко кажам, е краток ми е денот за да ги завршам сите обврски кои што се ги представувам пред, ги поставувам пред себе си како предизвици. Конкретниот ден денеска, некаде 8 и 10 часот пристигнав во Скопје и вече во 8:30 имав состанок надвор од установата. После тоа тој состанок заврши, дојдов во управата, подпишав тековни документи. Во меѓувреме неминовна е комуникацијата и координацијата по телефон со другите установи и потреби ако ги има. Во министерството со заменикот министер се видов од Сабајле, аве сега сте вие. После вас продолжувам во управата, па патувам за Штип. Се движам. Едноставно не сум човек кој што сакам да седим во канцеларија, него сакам да ги видам и да се уверам во состојбите какви што се, за да не ме доведе некој во ситуација да ме лаже или да ми каже дека едно е на терен, а јас да имам сознание дека нешто друго. Мојот телефон е достапен за сите,
неретко се случува дека и некои клиенти, односно штитеници у затворите, да ми пишат некоја порека која што после тоа јас ја проверувам со директорите, да се испостави дека се во право. Така да сум нон-стоп во движење и после работно време сум достапен. Освен еве поддршката на владата во однос на вработувањето и финансиската поддршка, што е она краткорочно и долгорочно што ја очекува институцијата во иднина? Што е, кои се предизвиците што стојат пред вас? Па најкраткорочно, јас кога кажувам краткорочно, тоа мислам дека следите неколку месеци е дека министерот за правда, господинот Пенар Лога, че го процесира измените допонувањето на закон за извршување на санкции и поддршката што ја дава и тој во однос на документацијата која што се процесира за развој на втората фаза на КПНО Мидризово е на ниво и 100 вработување кој што реков дека че моја предпоставка и очекување се дека до 15 август ќе бидат реализирани и се надевам дека до есен дека ќе може да се распише јаната набавка, односно тендрот меѓународен за почеток на втората фаза на изградба и доградба на КПНО Мидризово, каде што се предвидени дополнителни во затворениот дел 500 кревети и нормално централен притвор кој што ќе има 412 кревети капацитет, кој што према статистиката е повеќе од доволен капацитет за државата, а локацијата е избрана во КПНО Мидризово затоа што сообраќајната поврзаност е многу лесна и достапна и брза и е надвор населено место, така да граѓаните со завршувањето на тој проект граѓаните ќе немаат више никогаш можност да бидат блокирани поради големи судски процеси затоа што ќе има место и локација и безбедна и надвор населените места да се решава доколку има такви процеси.